Treba da izjasnime pravci, što станува да ви за повод со овој годишен план за работување. Ако се сеќавате, имав неколку пресконференции на кои што го цитирав законот на кој што се повикуваше општината за областот за работување на 19 државни службеници во општина Битола, објавен на 26 август 2016 година. Тогаш го цитирав член 20 од Закон за работење во јавниот сектор, како правилникот за задолжителни елементи на јавниот оглас. Член 20а од тој закон бе годишни планови за вработување. Вработувањата во институциите на јавниот сектор се вршат за основа на годишни планови за вработување. Овие годишни планови треба да бидат донесени до крајот на месец март, се со цел најдозо 31 март, за да се изготви и да се достави планот на согласност до органот надлежен за бюџет на институција. Тоа е член 20б. Во параграф 302 Советот на општината за единиците на локалната самоуправа, јавните предпријатија и установи основани од единиците на локалната самоуправа, тоест Советот на општина Битола. Став 2. Органите надлежни за бюџет на институциите се должи да дадат согласност, односно да дадат забелешки на планот најдолу за рок од 1 месец од пријавот на барањето. Став 3. Функционерот кој раководи институцијата е должен да постапи по забелешките дадени на органот надлежен за бюџетот, односно да го согласи планот. Ваков план за вработување минатата година нема донесено, што се коси со законот за работење во јавниот сектор. За основа на мојот обвестувањето кој што го добив од службите во општина Битола, беше кажано дека тие го издаде овој оглас за основа на методологијата за вработување. Не сум правник, но правниците кои што ги консултирав кажуваат дека овде е прекршен закон за вработување во јавниот сектор, тоа го коментиравме. Не можехме да определиме финансиски средства за тие работени кои што беше даден оглас за вработување, а истите ги гледаме во годишниот план за вработување како веќе реализирани вработувања за оваа година. Ако тогаш немаше потреба да се отвора годишен план за вработување, тоа е тогаш логиката да отвараме за 2017 година. Ова се прашање кои што отвара сериозна дилема дали општина Битола работела законски и дали таа понатаму продолжува да работи незаконски. Затоа би сакал за разјаснување на овие прашања да добием одговор од представникот на општина Битола. Поедно би сакал да добием одговор за докаде е процедурата по однос на жалбите оставени до тековните огласи за вработување. Дали тие жалби се разгледани, затоа што знам дека се поставени неколку жалби однос на овој оглас за вработување, а лицата веќе се пишани во годишниот план за вработување како работени. Сакал исто така да поставам прашање во однос на Агенцијата за вработување, преку која што овие лица беа работени во општина Битола, дали истата таа агенција се уште го држи тендерот или нема добиено тендер за вработување во месец јануари. Следствено на тоа, ако нема тендер за вработување во месец јануари, агенцијата која што досега беше работодавач на овие лица во општина Битола, како лицата ќе продолжат со своите работни активности во текот на периодот до формирање на вала, тоест во јануари месец и понатаму.